Господин Сугарески Горан, министер за транспорт и врски на Република Македонија, господин Александар Стојанов, директор на Јавното претпријатие за државни патишта на Република Македонија, господин Гајур Кадриу, директор на Јавното претпријатие Македонија Пат Скопје. Почитувани, во име на граѓаните на општина Битола се обраќам до вас како надлежни институции за изградба, реконструкција и одржување на јавните патишта. Веднаш да преземете мерки и активности во рамките на вашите надлежности за ставање во функција на обиколницата над градот Битола на патниот правец А3 Прилеп – Битола – Ресен. Имено оваа патна делница не е во функција повеќе месеци со разни образложенија, појавени свлечишта, градежен шут и отпад, работа на каменолом и слично, при што патниот сообраќај на лесните и тешки моторни возила се пренасочува низ градот Битола, а со тоа се прави сообраќаен метеж, оштетување на приградските и градските улици, зголемување на загадувањето и друго. Очекувам во најбрз можен рок да се одржи заедничка работна средба со цел да се договорат и организираат мерки и активности за пуштање во функција на оваа делница, посебно заради почетокот на туристичката сезона и очекуван зголемен сообраќај. Истовремено ве известувам дека преку средствата за јавно информирање ќе побарам помош од фирми и поединци да се вклучат со опрема и механизација за расчистување на отпадот и сè она што е пречка за нормално функционирање на оваа патна делница, се вели во дописот од страна на Васко Ковачевски, пратеник во Собранието на Република Македонија.